Производите на Винички мак Прогрес се побарани на странските пазари. За само 4 месеци најголемата фабрика за кондиторски производи во регионот го зголеми извозот за дури 10%. Најголем интерес за производите на компанијата има во соседните земји, а со ваквиот тренд на работа, најверојатно 2017 ќе постави нов рекорд во работењето. Имаме пораст во првите 4 месеца на работењето и претежно кој се должи на пораст на извозот. Значи, сега резултатите се, домашниот пазар е пак во некој минимален пораст, најголем пораст има компанијата во извозот и со отварање на два до три нови пазари. Во просек компанијата остварува производство од 14.500 тони годишно, кое се продава во над 55 земји во светот. Од лани производите на Мак Прогрес се продаваат и во Кина, Хонг Конг, Јемен и Малдиви. Планот е годинава пазарот да се прошири, а за ова да се оствари, производите ќе се понудат на врвни саеми. Планираме да го продолжиме трендот на присуство на саеми. Сега во октомври ќе одиме на најголемиот саем за прехранбени производи, Ануга во Келн, Германија, кај што ќе представиме и некои нови новитети кои ги сега спремаме и очекуваме дека до крај на годината ќе постигнеме редовно присуство на 60-тина пазари широм светот. Инаку, во блиска иднина, компанијата своите производи планира да ги извезува и во Португалија, Шпанија, Шведска, Данска и Норвешка, како и во прекуокеанските земји.